Поплавени домови, дворови и дуќани остава зад себе водоводната цевка која пука поради големиот притисок на вода, раскажуваат жителите на Проевце кои мака мачат за да се справат со водената стихија. Институцијата која е одговорна за ова, јавното претпријатие Водовод, несовесно и неодговорно ја врши работата, се жалат жителите чии домови и покуќнини се поплавени. Велат, пукнатата водоводна цевка постојано се прави, но никако да се поправи. Околу 3 часот изби вода, тоа што е правено, недоправено, нонстоп се прави, никако да се направи, затоа што тие не прават, него пијат и си прават муабет, и се смејат, и гледаат кој ќе пројде, што ќе пројде. Значи, 20 радници, за тие 20 радници нешто ќе направат, од колку време се ова работи, чичо Бранко? Година дена се работи, мада и више се работи на ова место. Што е најстрашно, беше голема поплава. Значи, тоа беше поплава невидена, невидена. Цунами. Што имате оштетено? Целиот двор, што е за дворот ништо не е, ама подрумот е целиот оштетен. Ја имам штети, имам навлезено вода во шахта, па имам до шахтата имам подрум кој е под подрумот ми е продавницата, кој се битни темелите на куќата. Исти оваков случај имаше, ова е 101 пат овие дефекти. 101 пат. Пред година дена имаше ваков дефект, беше у Водовод, доваѓаше, кажи го, комисија, гледаше ова, она, ќе ве известиме, ништо од тога, браче мили. Проблемот за среќа досега не предизвика и поголема катастрофа со оглед на фактот дека фреквентноста на населеното место е голема. Со солзи во очите тие раскажуваат дека не може да живеат под вода и бараат итно решение. Па што да ви кажам, тоа си е нивна кривица. Не е наша, изопшто. Они га прави тој годишно, по четири-пет пати прави га годишно. И не може да га направи никако са глава. Ма што е тој проблем, не знам и ја. Само ми још да ги кажам, абе, нека биде ставете железни цевки, бе, па више, нема се спас. И на сака 3 месеца ќе ми пуни вода. Од Водовод се правда дека решение на проблемот има, но се чека завршница на тендерот на кој ќе се избере фирма изведувач која треба да постави нова цевка во должина од 140 метри. Самото пуштање во употреба на овој цевовод, два пати до три пати годишно, некогаш еднаш се појавуваат дефекти на него кои ние ги нормално санираме. И објавен тендер, кој, значи, е во тек сега, завршен на 24 март, извинете, при што, значи, оваа цевка на овој потек од самото вклучување во висока зона до делот кај што е кошот таму од 140 метри ќе биде заменет со челична водоводна цевка која издржува 65 бари притисок. Револтираните жители, доколку за брзо не се реши проблемот, најавија дека правдата ќе ја бараат на суд, затоа што, како што велат, одговорноста за настанатата штета некој мора да ја плати.